Ним не им треба особена најава, затоа што сите добро ги знаат нашите познати експерти. Овој пат дискутираат на тема парламентарниот состав кој се растави неделава. Директно од чанкот со стручна анализа ги имаме Чоки Црни и Хипикот. Дечки, уште еден парламент си отиде. Овој следниов десети ќе бил, е, валјда десета среќа ќе ни се потреби. Црни, извини што ќе те прекинам. Ти многу голем оптимист, бе. Да не не поробат до април. Абе, на што личи ова, бе? Овие место состав излегоа дека се скандал состав. Па место да зема да свират по свадби, они зема си поделија највеќе патни трошоци у историја, бе. 150 пати зема, го скршија уставот, бе, на што личи тоа? Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Абе, брат, парламентот кај нас има фази, бе. Значи, прво имаш комедија, па трагедија, па хорор, па акција и на крај завршува со порнич. Љубов и разбирање. Извини што ќе те, извини, ќе те прекинам, памти ја мислата. Што зборите вие, бе? Па не беше тоа, имаше и позитивни работи, не беше само така. Па вие 10 години чмаете тука на Шанков, ама не можевте туку така мислења да си делите у камера овдека. Еве ги кажаа за НАТО, ете ти го. Са јас да со цена, ама. Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Спомна цена. Вие знаете ли Цена, бе? Цена е диџеј, бе, брат. Па да не беше Цена, овој бајага никад немаше да направи оваа полудече од Оливер Драгоевиќ, бе. А баш Хипик, извини што ќе те прекинам. Ама вака дур се расправаме, личиме на парламентарци. Ама еве Чоки ќе ве праша. Ако не може премиерот да се бори за правда, нека земе, нека се оправда. Најубаво, нека рече: „Другари судии, дојдете, еве ви вазелин, па храбро.“ Како викаат, ко преживи, причаче. Тепаниот тепан, цепаниот цепан. Не бе, не, јас знаеш што викам? Да земеме да укинеме демократија. Еве, кој е за, нека крене рука. Извини што ќе те прекинам. Памти ја мислата. Кога може антидржавни елементи да станат прогресивни, може да се оправи судството. Само треба малце оптимизам. Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Да не имате некој у МВР, дечки? У пасошко немале хартија, а имам закажано ботокс и силикони у Благоевград. Договорено ми е, термин имам. Хипик, извини што ќе те прекинам. Не, абе, кој оптимизам, бе, брат? Ај кажи ми, како ќе го пише оној Крсто Муговски со ушите у историја? Како ќе го пише? Извини што ќе те прекинам, чоле. Па као човек што ја отвори вратата према Европа. Вајда, или. Него Благоевград спомна, ноктите таму си ги правел. Кај Преслава или кај Гергана? Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Значи, кај Гергана и Преслава, ја идам на депилација. Али кога се депилирам, на газот ми се прават флеки и после треба да користам вазелин месо боја. Ме разбираш? Извинете што ќе ве прекинам, ние мораме да Не, извини, ја ќе те прекинам са тебе, Јована. Да видиш како е. Значи, веќе ти се извини. А тој Ацо Џинџерот и него и пчелите ги. Е, сега ќе идам, ќе му ја расплачам стопанката, сега ќе види. Одлично срочено, Ацо.